Завршна пресконференција во Благоевград, Република Бугарија, се одржа по успешната реализација на проектот «Зелени згради за заедничка зелена иднина», со кои енергетски ефикасни објекти станаа Обштинската зграда на Кочани и на Регионалниот центар на Благоевградската област. Проектот беше финансиран од ИПА програмата на Европската Унија, при што за топлинска изолација и подобрување на енергетската ефикасност на објектите беа инвестирани 408 милиарди евра. Според градоначалникот на Кочани Никол Чуилиев, Интеррек ИПА програмата за прекугранична соработка е единствената отворена програма за нашиот регион и представува одлична можност преку соработка со нашиот источен сосед да реализираме значени проекти за општините и за прекуграничниот регион. Заедно со Центарот за развој на Источно-Планскиот регион како водички партнер и Општина Кочани како крајен корисник од проектот ГРИП, успеавме да реализираме низ активности, значени за заштита на животна средина преку спроведување на мерки за енергетска ефикасност. Реконструкцијата на нашата административна зграда е една од клучните активности и придобивки во проектот, како што е реконструкција на зградата на областната администрација во Благоевград. Воедно, преку проектот успеавме да ги зајакнеме капацитетите на климатски промени и зелена инфраструктура како на вработените во јавните институции, така и за најмладите учесници од основните и средните училишта кои беа вклучени во кампањата за климатски промени и нашите учесници беа гости на двете тематски работилници во Општина Благоевград. Завршната пресконференција во Благоевград се одржа на највисоко ниво, при што присутни беа и бугарската министерка за регионален развој и урбанизам Петја Аврамова, како и македонскиот министер за локална самоуправа Сухел Фазлиу. За нас, како министерство, ова ќе биде значаен чекот кон зајакнување на нашите институционални капацитети во процесот на интегрирање во Европската Унија, особено во сегментите кои што се тесно поврзани со политиките на Унијата. Ќе ни бидат корисни искуствата и добрите пракси на Бугарија во спроведувањето на политиката на регионален развој и територијалната соработка, финансиски поддржана од Европската Унија. Според министерот Фазлиу, податоците покажуваат дека ИПА е најуспешната и најискористена програма кај нас, меѓу кои е и проектот што се реализираше во Кочани и Благоевград, каде субјектите ги имаат изградено планираните капацитети.